Добро, денеска имаме една убава прилика да дојде министерот за внатрешни работи тука во Даме Груе во општината Ѓорче Петров. Се разбира со своите работни активности и да им укаже на граѓаните дека секој има право да си го даде својот глас, да се чувствува комотно, без никаков притисок и се разбира денот на изборите да помине како што доликува на една европска држава, а не суцени или било што. Затоа е добро на секаде во Република Македонија, поготово изборната единица 2, ако некој случајно чувствува дека неговиот глас и неговото излегување би било уцен или притисок од која било политичка партија, министерот е тука, неговата екипа е тука, се разбира, и сите униформирани полицајци да го спречат тоа. Се надевам дека ќе имаме добра изборна кампања, ќе имаме позитивна изборна кампања и се разбира да победи најдобриот. А јас секогаш ќе кажам, тоа е ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи обновата доаѓа. Благодарам.